Во Американското катче во Штип денес се одржа третата поред инфосредба, работилница од проектот Доза на сатира за здрава демократија, зад кој стои Остен Арт, подржан од Американската амбасада од Скопје. Идејата на оваа работилница е преку карикатурата, учесниците да осознаат како да застанат зад своите права и да делуваат како одговорни граѓани. Во соработка и со поддршка на Американската амбасада го дизајниравме овој проект со многу убаво според мене име, Доза на сатира за здрава демократија. Мислам дека тоа е нешто тие два фокуси, сатирата и демократијата са нешто што недостасува во нашето општество и сметавме дека е најважно тие две работи да се спојат, тоа и ни е и целта на проектот, да се спојат и да се презентираат и да се трансферираат на некој начин кај младите луѓе кои што се во својата возраст на создавање, односно на градење на својата личност. Работилниците им се наменети на сите млади, будни и љубопитни лица од 14 до 20 годишна возраст, кои сакаат да научат нешто повеќе за карикатурата како визуелен медиум и во креирањето на критичката мисла во едно демократско општество. Згоден момент со овој проект да се потикне чувството кај младите да учат што е тоа демократија, што повеќе, за да можат послободно да живеат. Често пати луѓето за карикатурата смета дека тоа е нешто што служи само да ги засмејува луѓето, нешто смешно, на кој што треба да така. Карикатурата има и друга дејност, поточно не само да ги засмејува, туку и да ги исмејува луѓето, оние луѓе кои што сакат да управуваат со нас, кои што ја ги водат нашите животи, кои што влијат на нашите животи, а тоа е секогаш по правило само власта. Оние луѓе што се на власт. Погрешно се тумачи дека ако се критикува власта, значи дека човек наклонет кон опозицијата. Тоа воопшто не е така. Следниот пат кога опозицијата ќе стане власт, исто ќе бидат работа за обсервација на карикатуристите. Карикатуристот Поповски дополнува дека добрите критики за постапките на власта никогаш не допираат до нив, туку едноставно само исмевањето е она што ги тангира. Појаснува дека во недостиг на демократија наедноставно е карикатурата да се избрише од медиумите, но таа повторно оживува, овој пат во нивното огледало.